Здраво и добре дојдовте на Анахата Јога. Јас сум Ана Симоновска, повеќегодишен јога практикант и сертифициран јога учител. Во оваа прилика би сакала да зборувам за помагалата кои што можеме да ги користиме во нашата јога практика. Јога помагалата можат да ги направат положбите попристапни, попријатни, постабилни, да го намалат интензитетот и да ни овозможат да се опуштиме во одредена положба. Од друга страна пак, има помагала кои што ќе ни помогнат да ја продлабочиме положбата или да го зголемиме нејзиниот интензитет. Јога помагала може да бидат најобични секојдневни предмети, како што е столче, ќебе, ремен, ѕид. Постојат и други релативно поспецијализирани помагала, како што се јога блокчето, болстерот, специјализирано јога столче и други помагала кои што ни овозможуваат да ги продлабочиме и да го зголемиме интензитетот во нашите положби. Преку неколку класични јога положби ќе се обидам да ви го доловам начинот како се користат овие јога помагала. Со ова, морам да напоменам, не се исцрпуваат сите начини за нивната употреба.